живејќи го аутентично христијанството, да бидеме утеха и надеж во оваа наше време со бројни драматични настани и со својата непоколеблива вера и нејзината единствена пракса, а тоа е љубовта кон Бога и ближниот, да бидеме сведоци дека Христос со своето воскресение и денес не охрабрува, не обновува, не чисти и не поставува да бидеме макар и само мала светлина во мракот на време во кое сме. Сведоци сме на настани што не исполнуваат со вознемиреност и ни предизвикуваат страв, но ние имаме надеж втемелена врз фактот на воскресението, ние како обновени нови луѓе со својата вера и молитвите сакаме да придонесеме во тоа што ние не можеме да го решиме, да го решава Бог. Посакувам на сите срцата да ви бидат допрени со таа светлина, а во очите да го имаме оној сјај што јасно порачува дека Христос воскресна и дека Христос живее сега и тука, а ние тоа го сведочиме. Нека е благословено Христовото воскресение. Христос воскресе!